Prvi otpad koga veće izbor od elektronski od izbor za dobitnici za socijalni stan, бев на листата за во категоријата за инвалидни лица на четврто место со 45 бодови и мислејќи дека сум еден од добитниците, го очекував моментот кога требаше да ми бидат и предадени кучевите. Но пред 2-3 дена, односно на 20 мај, беше од страна на Министерството за труд и социјална политика и Министерството за транспорт и врски објавена листата, конечната листа на добитници на социјален стан. На таа листа јас бев отфрлен, односно бев во листата на одбиените. А на моје место имаше нови лица, односно нови три лица беа додадени во таа листа за телесни инвалиди и со многу помалку бодови. Односно јас со 45 бода бев на во одбиените, а на моје место влегуваат со ново лице влегува со 25 бода. Дали ги познавате овие корисници? Јас од овие 9 корисници, односно 9 лица кои добили социјален стан, а се со инвалидност, ниеден не познавам. Овие измени се случиле по моје мислење и по мислење на многумина низ чаршиските муабети, дека се доделени овие станови, овие измени се направени по партиска линија. Односно партијата на власт си вметнала нови, нивни членови, за да ги задоволи нивните апетити. Да, се чувствувам дискриминиран, бидејќи не може една партија, било која и да е на власт, да гледа само за своите членови, државата од сите и сите подеднакво треба да ги користиме бенефиците која ни ги нуди таа.